Религиозните групи тргнаа против науката среде пандемија. Тој долг историски судар на македонско тло продолжи среде битката против COVID-19. Со литија на МПЦ во Струга и одлуката на ИВЗ да ги отвори џамиите. За струшкиот случај отворен е предмет во тамошното обвинителство. Литијата е дел од познатата струшка еордија, традиционално организирана од манастирот Бигорски, кој на 27 април најави дека традицијата ќе ја продолжи со тоа што нема да биде дозволена придружба од верници. На терен на 7 мај сликата беше спротивна на мерките за заштита на јавното здравје. Двајцата свештеници од тимот на манастирскиот игуман Партени не одговорија на нашите телефонски повици. Службата ја водеше владиката Тимотеј, кој во телефонски разговор ни тврди дека сите мерки ги превзеле и ги повикале верниците да не ги следат по улиците. Па што друго, јас не сум полицаец, само да изиграм. Се што можеме организираме да се запазат максимално тие, затоа службата што ја служиме внатре, ја направивме надзор, мислам, за да има народ кај што да стои да гледа и така нато. И во црква претходно повикав субајлето и после вечерната го повикав народ, само свештенство да иде. Е, јутоа, јас не сум тој што можам некому да му забранам да оди по улица, не разбира. Не е должност на црква. И знаете какви реакции има се? Што ми е гајде за реакции? Што треба да правам јас? Да се зинувам на некој треба. Зашто сум направил редовна богослужба која е традиција со векови. Во Општина Струга и тамошниот кризен штаб тврдат дека не биле ниту известени, ниту знаеле за таков масовен настан за кој сметаат дека е неодговорна постапка и огромна грешка на властите и на полицијата. Обвинителството пак својот предмет го насочи кон организаторите, а не кон надлежните органи и полицијата, која вчера ја обезбедуваше поворката, а преносот одеше директно на интернет. Сега обвинителството бара струшката полиција да им обезбеди снимки од камери и докази дека е прекршена забраната за групирање во групи поголеми од две лица. И дали се почитувани мерките за расстојание од 2 метри и за задолжително носење маски во група. Побарано е да се идентификуваат и повикаат организаторите на литијата за да се утврди дали настанот бил уредно пријавен, кој требало да учествува, каква дозвола добиле и дали е постапувано согласно истата, како и дали превзеле дејствија како организатори да нема присуство на граѓани или пак со редарска служба да го обезбедат евентуалното присуство на граѓани, а во насока на примена на здравствените прописи во услови на опасност од ширење на заразната болест предизвикана од вирусот COVID-19. Упадот во мерките е направен, а допрва ќе се бара одговорност. Од МВР не ни одговорија на прашањата. Кој ќе ја понесе одговорноста од Кајнив? Кој и како го пријавил настанот? И зошто на денот на полицијата 7 мај добија сочна честитка од среде Струга?